Namesto za institucijata, rakovoditel od Berovo transportiral drva za sebe. Stanuva zbor za 62 godišnji od J.G. Vraboten kako rakovoditel vo podračnota odelenije za zaštite i spasuvanje. Тој од декември лани до крајот на март оваа година му давал наредби на возачот кој го пренесувало гревното дрво, наместо во кругот на одделението, истите да ги транспортира кај него на приватна парцела. Оттаму тој со собствено возило дрвата си ги носел дома. Дел од нив ги користел за собствени потреби, а дел веројатно ги продавал на други. Вкупно истоварил дрва за близу 160.000 денари, односно околу 2.500 евра.